Да. Се враќаме во студиото. Како што најавивме, тука е господинот Драган Тилев, државен советник за европски политики. Господине Тилев, добре дојдовте во Студио 10. Добро најдов. Добро утро. Некако после трагедијата во Кочани полека гледаме дека и државата се враќаме и на вообичаените теми, нешто што сме преокупирани веќе подолго време. За жал, не многу успешно, тоа се евроинтеграциите, дали по наша или по друга вина, ќе зборуваме, се разбира. Вчера излезе министер за европски прашања Орхан Муртезани со податоци дека почна исплатата на првите пари од предфинансирањето во рамки на инструментот за реформи на раст од Европската комисија. Како што кажа, парите се, траншата е во висина од 52,4 милиони евра или 7% од вкупната финансиска поддршка која е наменета за Северна Македонија од 750 милиони евра. Можеме ли малку, еве, за почеток да објасниме за гледачите што значи ова во пракса? Пред се, благодарам на поканата. Уште еднаш и се разбира, бидејќи ова е мое прво појавување на телевизија, не можам да започнам да говорам за било која друга тема, а претходно да не изразам длабоко сочувство за најблиските, за изгубените животи, огромен број на изгубени животи, огромна трагедија. И се разбира сите оние чекори кои потоа мора да следат. Едно е да се згрижат семејствата на оние кои ги изгубија најблиските, друго е да се направи се за повредените да се вратат што е можно побргу дома, да се спроведе правдата, и тоа праведна правда, која што ќе може да обезбеди враќање на дел од довербата во самите институции и во нивното функционирање. Мислам дека во тој правец веќе се преземаат низа чекори и тие се за поздравување. Треба потоа, се разбира, мерки, низа на мерки кои што ќе треба да обезбедат и некое смирување на ситуацијата и санација, ако воопшто за такво нешто може да стане збор, меѓутоа животот оди понатаму, ќе мора да се санираат тие штети и последици кои што ќе остават болка и длабоки траги и лузни во животите и на тие луѓе, меѓутоа и на нивните семејства и на тие, и на целата таа општина и околината во која што тие функционираат. И се разбира дека мора да продолжи, тоа е една од основните пораки која што можеме или заклучоци или, да речем, поуки кои може да ги извлечеме, мора да се продолжи борбата, бескомпромисната борба со организираниот криминал и со сето она што се случува во голем дел од сферите во општеството, кој што сега, малку да се навратам, не малку, туку да се навратам на вашето основно прашање, е секогаш поврзано со законите, примената на законите во пракса, имплементацијата на законите, капацитетот да се имплементираат законите. И ако сакате на крајот да го поврзам тоа и со темата која што мене ме преокупира во мојата кариера, а тоа се европските прописи, европските норми. Бидејќи доколку законите се усогласени и добар дел од нив се усогласени со правото на Европската Унија во сите сфери кои што допираат и до овој случај, меѓутоа и до многу други сфери во кои што се појавуваат одредени девијации, веројатно нема да има или немаше да има таков опсег или таков огромен удар и трагедија од она што се случи. Многумина се запознати, можеби не сите, со така наречените стандарди, технички стандарди на Европската Унија или EN, тоа се European Norms, техничките стандарди во сите буквално сфери, каде да се завртиме, техничките европски стандарди се тие кои што треба да се применуваат, бидејќи ние во спогодбата за стабилизација и асоцијација и во имплементацијата на спогодбата за стабилизација и асоцијација, за која што можеби ќе проговориме и малку покасно, сме ги прифатиле тие преку 23-4 илјади европски норми кои што се однесуваат на технички стандарди кои што мора да се применуваат и кои што треба да се применуваат во сите сфери од нашето живење, почнувајќи од оваа околина во која што сме, па се до сите оние сегменти и сектори кои што се за Тоа е она отприлика, да речеме, пандан на она што нашиот народ е запознат со ЈУС, да речеме, порано што било. Така е, пред 30-тина и кусур години во екс Југославија ние имавме ЈУС стандарди, Германија имаше свои стандарди, меѓутоа тие потоа стануваат европски стандарди и ние со спогодбата за стабилизација и асоцијација во еден извесен временски период сме ги прифатиле тие европски норми, европски стандарди во сите сфери на живеење, преку квалитетот, односно контрола на квалитетот на производите. Тоа е еден поприлично комплексен систем, систем кој што вклучува стандардизација, метрологија, акредитација, сертификација, контрола, контрола на пазарот и така натаму. Сите тие елементи се дел од процесот на европска интеграција. Со други зборови, само тука, ако во овој дел би можело да го заокружам, станува збор за примена, транспозиција и примена на европското право и на европските норми. Тоа е една од браните кои што можеме да ги подигнеме и кои што треба да ги практикуваме, кои што треба да ги користиме, за да можеме да го, никогаш не можете да ги елиминирате комплетно несреќите, бидејќи тие се составен дел од животот. Помали или поголеми, природни или неприродни, меѓутоа, оние кои што не се предизвикани од природата можат да се спречат или можат да се сведат на минимум, доколку имаме стриктна примена на европските стандарди и на европското законодавство. Да се навратам на вашето иницијално прашање. Сакам, еве, да, ќе се вратиме, но бидејќи тргна разговорот во таа насока, сакам уште ова да ве прашам, бидејќи, еве, кога зборуваме за имплементирање на европските стандарди, на европските закони, и што би произлегло од таа имплементација? Значи, би добиле подобра контрола, подобри процедури, подобра околина, ајде да речеме, за живеење, генерално сега зборувам, во сите сфери. Тоа е една од придобивките во интеграцијата со Европската Унија, бидејќи гледаме дека се создава сега и евроскептицизам и дека се повеќе луѓе некако се оддалечуваат од тој процес поради пречките кои ни се поставуваат, се разбира дека тука има и објективни и субјективни причини, но сепак голем дел од луѓето можеби не гледаат кој е бенефитот од сето тоа, која е крајната цел. Потполно се согласувам со вас, тоа е всушност и центарот, тоа е срцевината на самиот процес. Кога говориме за процес на евроинтеграција, тоа не е некаде во облаците. Процесот на европска интеграција се случува на терен. Законите и овие технички стандарди за кои што говорам, тоа се всушност европските стандарди и тоа е кога говориме за европеизација, ние за таков тип на европеизација говориме. Неслучајно ја спомнав спогодбата за стабилизација и асоцијација, бидејќи ние бевме првите на Балканот кои што ја потпишаа 2001 година и од тогаш наваму ја практикуваме, ја применуваме. Никогаш ние не сме имале како држава во сите овие 30, 25 години колку веќе ја применуваме спогодбата за стабилизација и асоцијација, не сме имале прекршување на спогодбата. Ние постојано сме ја практикувале. И затоа и денеска може да кажеме, и тоа честопати се експлоатира и во јавноста, сосема коректно, дека негдека помеѓу 48, 50% од нашето законодавство е всушност транспонирано европско законодавство. Реков веќе дека имаме преку 23-4.000 европски норми, технички стандарди, кои што се амблок прифатени и кои што треба да бидат составен дел на нашето европско законодавство. Но транспонирањето на законодавството е едно, имплементацијата на законодавството е вториот сегмент, каде што ние имаме пројавени слабости и каде што треба дополнително да се работи. За широката јавност, европската интеграција е всушност практикување на европските правила и прописи и практикување во пракса од сите, вклучително сите економски оператори при производството на нивните производи, на европските технички стандарди. Вие го прашавте во смисла на тоа како широката јавност гледа на тоа. Широката јавност треба да се сврти во таа насока, да проверува како институциите ги практикуваат овие стандарди. Реков, 50-ина, 48, 50-ина посто од европското законодавство е веќе транспонирано, што значи дека уште 50-ина проценти од европското законодавство треба да се транспонира. И токму ние сме во тој процес. Токму тој процес е во моментов најактуелен. Можеби малку во сенка на сето она што се случува, можеби малку во сенка на геополитичките случувања, геополитичките триења на кои што сме ние сведоци. Меѓутоа, нашата траекторија во делот на интегрирање во Европската Унија е неизместена, непоместена и ние мораме да продолжиме во таа насока. Зошто ова го велам? Заради тоа што факт е, на 19 јули 2022 година е отворена првата меѓувладина конференција. Година и пол, отприлике две години, траеше, 2022, 23, траеше скрининг процесот, односно проверката на нашето национално законодавство во однос на неговата усогласеност со европското законодавство. Можам да констатирам и да го најавам тоа или да го објавам, дека Европската комисија за сите шест кластери, значи за сите области во кои што се направи проценка на усогласеноста на нашето законодавство, ги објави нивните извештаи, извештаите на комисијата. Со други зборови, тоа се шест кластери, вкупно негдека преку 550, 600 страници на анализа на нашата усогласеност со европското законодавство или оние 50-ина посто потврда дека се транспонирани и уште кои 50-ина посто од европското законодавство треба да се доусогласат во наредниот период. Имаме јасна слика, имаме јасни насоки, имаме заклучоци кои што се за нас обврзувачки, бидејќи сме во тој процес на пристапни преговори, и тоа е практично траекторијата која што треба да не движи од денеска до наредните 4-5 години, до 2030 година, бидејќи тоа е политичкиот таргет кој што ние сме го лансирале за... Кој се спомнува, да, гледаме. Тој е официјален политички таргет, бидејќи е објавен на првата меѓувладина конференција и тоа е таргетот не за да станеме членка на Европската Унија, туку да целосно се усогласиме со правото на Европската Унија, токму со тие правила на Европската Унија и со техничките стандарди. Оно што гледаме дека и претходни министри и вице-премиери го потенцирале цело време, овие 50 проценти имплементација на европското законодавство за кое вие сега зборувате, дека тоа всушност би ни ги олеснило доста преговорите или би ги скратило на некој начин, дека ние тука имаме предност во однос на некои земји кандидати, дека сме понапред всушност во преговорите, баш поради тоа. Дали е тоа навистина така? Дали тоа, еве, доколку на некој начин нас ни се откочат преговорите, или можеме да дебатираме за тоа? Гледам дека сѐ уште има луѓе кои велат дека преговорите не се ни почнати, кои велат кога ќе почнат преговорите, бидејќи имаме и тука разлика на мислења. Дали тоа навистина би ни го скратило патот до крајната цел? Апсолутно. Прво, околу тоа дали се започнати преговорите. Па, значи, гледам дека таа дебата сѐ уште постои. Дека има луѓе мислам дека е дебатата без правна основа. Или, јас не велам дека тие што велат преговорите не се започнати, се во криво, но формално правно на 19 јули 2022 година се одржа првата меѓувладина конференција, односно се отвори првата меѓувладина конференција како политичка меѓувладина конференција. Кога ќе отворите меѓувладината конференција, вие веќе формално правно го започнувате процесот на преговори, тогаш започна скринингот на сите шест кластери, 33 поглавја, скринингот е дел од процесот. И скринингот е дел од процесот. Не можеме да го продолжиме заради политичките, непринципиелни би рекол, но политичките барања кои стојат пред нас, а се поврзани со уставните измени, но тоа е веќе политика, тоа е веќе политички елемент, додека овој другиот за кој што јас говорев, а кој што значително може да ја забрза нашата интеграција во Европската Унија, се овие скрининг извештаи кои веќе ги имаме, кои треба детално да се анализираат, и тие анализи веќе се започнати и во Министерството за европски прашања и во надлежните други линиски министерства и институции, од каде што треба да се произведат планови и тие планови треба да направат во одредена динамика до 2030 година јасна траекторија, јасен план кога кои од оние прописи кои досега не се транспонирани, ги има негдека над 4000, тоа значи дека тоа не се мал број на прописи кои треба да се транспонираат, ќе ги транспонираме во тој временски период од уште 5 години, 25-та, 2030 година, и затоа, откако анализата на скрининг репортите се направи, ние ќе излеземе како министерство прво, се разбира пред владата, владата потоа ќе треба тоа да го верифицира, национален план за усвојување на правото на Европската Унија 25-30, значи заокружување на целиот тој процес. Вашата констатација дали е точно, односно дилемата, дали е точно дека ние сме на добро ниво на усогласеност, тоа не е наш заклучок, тоа е заклучок на Европската комисија, која што е објективен брокер, која што е објективно прави анализа на сите земји во регионот, колку тие се прво усогласени, кумулативно, од кога започнало усогласувањето до денеска, односно последниот извештај од ланската година, оваа година во октомври ќе има нов извештај на Европската комисија, колку сме кумулативно усогласени и кога ќе ги споредите државите од регионот, еве оние најблиските што се до нас, односно кои што се во процесот на пристапни преговори, ако направите споредба помеѓу нас и Црна Гора, Црна Гора е еден чекор понапред. Ако направите споредба помеѓу нас и Србија, ние сме дури понапред од Србија. Да не заборавиме, Црна Гора преговара од 2012 година, Србија преговара од 2014 година, јануари. Албанија и ние. Албанија е два чекора, да речеме грубо, зад нас во делот на кумулативната усогласеност на европското законодавство. Сега, дали ние можеме брзо напредуваме? Апсолутно да. Во сите шест извештаи, кои што ние ги добивме за скрининг, на сите шест кластери, тоа значи сите области, Европската комисија констатира дека ние сме спремни утре да ги отвориме преговорите. Да го тргнеме настрана политичкиот момент кој што стои како предуслов. Меѓутоа, кога тој политички момент не би бил, ние теоретски би можеле да го отвориме утре кластерот фундаменти и теоретски би можеле паралелно, согласно новата методологија, можете да ги отворите сите други кластери, значи сите 33 поглавја одеднаш. Се разбира, треба да бидете подготвени и стратешки, институционално, да имате таков капацитет, да има таква волја државата, политичка, за да може тоа да го направите наеднаш. Или да го илустрирам тоа преку примерот на Албанија. Албанија, бидејќи нема таков политички притисок и таков политички предизвик со кој што ние сме соочени, Албанија почна да ги отвара Fundamentals кластерот или кластерот фундаменти лани негдека октомври, ако не се лажам. Веќе оваа година, негдека до мај, јуни, ќе ги отвори сите кластери. Бидејќи фундаменти кластерот е отворен, пречка за отварање на другите кластери нема и тие веќе до средината на оваа година ќе ги имаат, најверојатно, ќе ги имаат отворено сите кластери. Значи, во некои 5, 6, 7, 8 месеци, Албанија ги отвори сите кластери поглавја, за кои што на Црна Гора и требаше колку, 14 години, и на Србија и требаат 10, десетина, 11 години. Значи, тоа е бенефитот или користа од новата методологија, бидејќи новата методологија има некои недостатоци, но од друга страна пак нуди динамизам. И тој динамизам го искористи прва Албанија. Ние би требало, според мене, да го искористиме тој динамизам. Зошто го велам ова? Ние во моментов мерено сме на исто ниво со Црна Гора, Србија, во тој контекст и Албанија. Они се некаде до половина во преговорите, но да речеме. Црна Гора веќе има многу јасен план за затворање на сите поглавја до 2026 година. Албанија има веќе неформален план за затварање на сите кластери и поглавја и кластерот фундаменти до 2027 година, односно 2028 година. Што значи дека тие држави, веројатно и Молдавија би можела да се придружи кон таа група, има некои најави дека и за Украина се претпоставува забрзана интеграција од други геополитички причини, но тој брод се движи и тие процеси на интеграција од геополитички пред се причини, ќе бидат забрзани. Ние ќе треба да го фатиме тој талас, за да можеме да го забрзаме тој процес и конечно да ја оствариме нашата, често пати велиме, две стратешки цели. Едната стратешка цел беше членство во НАТО реализирано и другата стратешка цел е полноправно членство во Европската Унија. Да, ќе продолжиме вака со разговорот, бидејќи подобро е да го ставиме како што тече. Ќе се вратиме на планот за раст, не го заборавивме прашањето, но еве, вака како што тргнавме, тогаш, според оваа ваша анализа и ако вака ја оценуваме нашата подготвеност, тогаш тој таргет од 2030 година е, ми се чини дека е можен, прилично можен и реален. Ако сме така, нели, со таква една подготвеност сега на институциите и докаде сме со преговорите, се разбира, доколку го тргнеме оној политички момент со Бугарија. Да, апсолутно се согласувам со вас. Дури ако ова што претходно го елаборирав, го земеме примерот на Албанија, која што, велам, во кумулативната усогласеност со европското законодавство е два чекора зад нас. Ако таја успеа да го отвори кластерот фундаменти и другите кластери ќе успее да ги отвори до средината на оваа година и има план да го затвори комплетно целиот процес на пристапни преговори до 2027, 28, потоа следи процес на ратификација и така натаму, тие реално можат до 2030 година веќе да се полноправна членка на Европската Унија. Истото можеме ние да го направиме, бидејќи, велам, сме понапред, значи можеме полесно да го постигнеме тоа ниво и можеме побрзо да го транспонираме европското законодавство кај нас. Тука има еден момент на, јас често пати го потенцирам, ентузијазам. Значи, мора да постои ентузијазам. Кога правите длабоки реформи, реформите се поврзани со атмосферата во самото општество. Ако општеството тендира или пледира да ја исполни таа стратешка цел, се фокусира на таа стратешка цел, се разбира, ги имаме во предвид сите промени кои што се случуваат, не е само процесот на пристапни преговори, има многу други нешта што се случуваат и околу нас и внатре, што мораме, се разбира, секоја влада, собрание, сите чинители во општеството мораат да водат сметка, но тоа е државна политика и таа државна политика мора да биде насочена кон остварување на стратешките цели. Денеска, утре, задутре, чекор по чекор, меѓутоа стратешката цел не сме да се изгуби никогаш од вид. Ќе имаме отстапувања лево и десно, но институциите, ако имате политичка волја, ако имате политичка цел, ако имате стратешка цел која сакате да ја остварите, тогаш институциите мора да се стават во функција на остварувањето на таа стратешка цел со градење на капацитети кои што можат да го издржат тој товар на екстра реформи, покрај сето што се случува на дневна основа. Овие реформи се екстра, тоа значи дека треба екстра напор и за тоа ви треба ентузијазам. Ви треба некоја цел, ви треба некоја силна политичка волја за да ја остварите таа цел. Да, добро, ја спомнавме Албанија. Кој би бил нашиот, ајде да речеме, политички проблем, доколку, еве, Албанија продолжи понатаму, ние останеме заглавени каде што сме, Албанија ја оствари својата цел, како што велите, 2027, 2028, а ние останеме тука. Кој е тогаш нашиот политички проблем тука? Јас не гледам политички проблем тука, јас гледам само, можеби, таложење дополнително на фрустрација, бидејќи сепак се работи за држава која многу покасно од нас ги започна преговори, односно доби кандидатски статус, многу покасно од нас потпиша спогодба за стабилизација и асоцијација. Да, не мислам политички во однос на актуелна влада или партија, туку генерално зборувам. Сега, бидејќи тука тоа не е експертско прашање, бидејќи нема зашто да разговараат експертите кога сме заглавени, нели? Туку зборувам како во однос на евроинтеграциите, во однос на нашиот однос кон Унијата и тоа е прашање. Само велам, да. Прашањето, одговорот на тоа прашање едноставно е фрустрација, дополнителна фрустрација, бидејќи ние сме соочени со нешто што другите не се бара. Ако ги погледнете преговарачката рамка на Албанија или преговарачката рамка на Црна Гора или преговарачката рамка, не знам, на Молдавија, и ги споредите тие со нашата преговарачка рамка, има одредени разлики кои што се наметнати во нашата преговарачка рамка, и тука говорам за билатерализација на европскиот процес преку протоколот 2, отсликан во Протоколот 2, потпишан од 17 јули 2022 година, отсликан во одлуките на Советот или заклучоците на Советот на ЕУ од 18 јули и потоа пренесен и во политичките позиции, односно ЕУ преговарачките позиции за политичката меѓувладина конференција на 19. Тоа ви се во три дена многу крупни случувања кои што имаат своја казуалност, тие се поврзани помеѓу себе и на тој начин за прв пат се случи да имаме билатерализација на европскиот процес, на европските преговори и на нашата преговарачка рамка. Тоа можеби не е видливо со голо око, меѓутоа е во позадина на решенијата кои што тогаш беа донесени и тие се товарите кои што се од политичка природа. Јас се она што го говорев, говорев од аспект на стручниот дел на пристапните преговори и што може да направиме, што може да се случи, со која динамика можеме да одиме во процесот, доколку политичката пречка биде надмината. Да, добро, доколку, еве, останеме во ваков еден статус како што го имаме сега, во однос на преговарачката рамка и во однос на втората меѓувладина конференција, тогаш прашањето е што ќе правиме ние до тогаш? Еве, бидејќи онака гледам лаечки малку на работата. Тука сме каде што сме, дали ние можеме паралелно да работиме тогаш на имплементација на нормите, на законите? Можеме ли да го, дали тоа некој ни го брани? Имаме ли технички проблем да го правиме тоа? Значи, сакам да кажам, да продолжиме ние со усогласување, да постигнеме уште поголемо усогласување со нормите на Европската Унија, можеби така ќе им правиме еден индиректен притисок на Брисел, значи им велиме, видете, вие сега онака карикирам, нели, ние не не примате, ни поставувате пречки, но ние, еве, се европеизираме сами и чекаме да дојде, нели, на некој начин да се надмине тој проблем. Можеме ли тоа да го правиме? Апсолутно, тоа е вистинскиот правец, тоа е вистинската одлука и тоа е вистинскиот начин на кој што треба да се однесуваме во моментов, бидејќи самиот политички, не е проблем, политичката пречка за која што говоревме и ќе ја оставам настрана, бидејќи тоа е политичка и политичарите ќе се занимаваат со тоа, може да се реши брзо, може и да не се реши толку брзо. Но, затоа инсистирам и затоа цело време ги повторувам. Скрининг процесот заврши, скрининг извештаите кои се од огромно значење, огромна важност, се веќе познати, тие се од комисијата подготвени. Значи, комисијата точно проценила каде, колку сме усогласени, каде и во која насока треба да се движи усогласувањето. Динамиката ја утврдуваме ние. Кога би имале почнати за пристапни преговори во смисла на тоа дека сме со отворен кластер, фундаменти и така натаму, тогаш и притисокот од комисијата ќе биде многу поголем, бидејќи политичкиот притисок ќе мора да го носи и владата, односно оваа или било која друга влада во иднина до 2030 година. Но, од друга страна, не смее да се сопре со реформите, бидејќи реформите се тие кои што го прават општеството или треба да го направат општеството пофункционално, подобро, поквалитетно и поатрактивно за младите луѓе да остануваат тука, да си ги градат своите. Всушност, за тоа и сакаме да влеземе во Европската Унија, ние честопати велиме и многу го повторуваме тоа, не е флоскула, тоа е навистина така. Ние сите тие реформи сакаме и треба да ги направиме заради самите нас, заради подобро општество, а не заради само дека Европската комисија или Европската Унија тоа го бара од нас. Дали ние сакаме да бидеме општество по примерот на, не знам, нордиските држави или оние кои што беа успешни од Балтичкиот дел, или земји кои што се многу понапред во развојот од нас? Да, тоа е целта. Сакаме да бидеме подобра економија, подобро општество, пофункционални институции, правосуден систем и сето она што го прави самото општество атрактивно. Зошто е атрактивна Европската Унија? Токму заради тие критериуми, токму заради тоа законодавство, токму заради тие стандарди и норми. Ние сакаме да бидеме блиску до тие стандарди и норми. Тоа е целта и на самите реформи. Никако застанување, туку продолжување врз основа на скрининг извештаите кои треба да се преточат во планови и кои понатаму треба да се реализираат. Колку побрзо ние ги реализираме, ние ќе имаме поквалитетно и поефикасно и поефективно општество и институции, толку побрзо, кога ќе се премавне, ќе се преброди, ќе се премости политичката пречка, ние побрзо ќе може да влеземе во преговорите и да ги завршиме преговорите. Пак ќе повторам, Албанија, која е поназад од нас во делот на усогласувањето на законодавството, има ентузијазам сега, има еден моментум кој што тие го користат, сосема коректно, политички, во неполна година, една година, неполна година, ги отвараат сите кластери и сите поглавја. Нешто за што, повторувам, на Србија и на Црна Гора им требаше повеќе од декада. Значи, ние кога утре би почнале или би успеале да го отвориме кластерот фундаменти, ние би биле, според комисијата, не според нас, според комисијата, според нејзините оценки, ние би биле спремни веднаш да ги започнеме преговорите, односно да ги продолжиме преговорите за сите кластери. Добро, вие вака како експерт сега, кога ја гледаме сегашната ситуација, во однос и на преговарачката рамка, во однос на Брисел, во однос на ставот на Софија, гледате ли некаква промена во целата таа констелација, да речеме, за разлика од пред 6 месеци, година или година и пол, не знам. Кажавме дека нема да навлегуваме во политичките преговори, во политичките ставови, што кажала нашата влада, што нивната, но очигледно е дека стратегијата на владата е да се, како што велат, да се обезбедат поинакви услови за почеток на преговорите. Се спомнуваат некакви, можеби, гаранции од Европската Унија кои би се обезбедили и така натаму. Но сега, гледаме ли некаква промена во целата таа констелација? Бидејќи од она што официјално го знаеме, Брисел вели, тоа е преговарачката рамка, таа нема да се менува, Бугарија го вели истото. Јас барем не гледам некаква промена за сега. Како што и сами рековте, има еден дел од политичка природа, кој што јас како експерт и човек кој цел живот работи на тоа ниво, на експертско ниво, се разбира дека ги следам политичките случувања, следам што се случува и на тоа ниво, но сепак тоа се работи кои што се во рацете или на премиерот или на министерот за надворешни работи, мојот министер, министерот за европски прашања, и нема да навлезам во коментирање, меѓутоа констатирам, има нова политичка влада во Бугарија, имаме ние нова влада со силен мандат. Првичните комуникации, контакти помеѓу двете страни се воспоставени и на јавна сцена, што значи дека одреден дијалог постои и дека треба да постои. Сведок сум и сведоци сме дека Европската комисија во нејзиниот капацитет се обидува исто така да направи подобра атмосфера, врз основа на која што прво кај нас ќе се креира атмосфера на некоја, на перспектива, видлива, остварлива перспектива, скрининг извештаи, програми, реформи и така натаму, growth планот, односно планот за раст. Од страна на Бугарија не можам да коментирам, бидејќи тоа сепак политичка сцена која што ја следиме, меѓутоа не ни е на дневна основа или барем мене не ми е на дневна основа блиска, но одредени сигнали и преку други трети држави има дека се прават обиди за надминување на проблемот. На каков начин тоа ќе се направи, гаранции од ваков или онаков тип, во тоа не би можел да навлегувам, иако мислам дека и нашиот премиер беше сосема јасен во неколку наврати дека гаранциите не се однесуваат на гаранции за пристапните преговори во делот на, не знам, транспорт, животна средина, земјоделие, одржлив развој и слично, тоа што ние мораме да го поминеме низ процесот на пристапни преговори, туку одредени гаранции или ветувања дека нашите билатерални прашања или особено идентитетските прашања нема, не смеат и не треба да бидат предмет на преговори. Да. Ќе видиме дали ќе се најде некаква формула за надминување на проблемот. Сакам да ве прашам во однос генерално на Европската Унија, на таму, на целиот момент на проширување, ја спомнавте Украина, дека таму имаме сега еден специфичен политички моментум, поврзан и со безбедноста на континентот, со војната која се случува и така натаму, но сепак имаше и мислење и тука во земјава, кога се спомнуваше Украина, дека без разлика на целата ситуација, дека на некој начин тоа е неправедно не само за Македонија, туку и за балканските држави, кои многу одамна чекаат во чекалната на Европската Унија и сите се на некој начин закочени од една или од друга причина, дека не би било баш принципиелно да се прими Украина на брзина, а ние да останеме во чекалната. Се разбира дека никој нема проблем да се прими Украина, сега зборуваме, нели, за принципите. Мислите ли дека постои еден таков момент во Европската Унија? Како е поврзан со проширувањето, бидејќи имаше анализи дека можеби војната во Украина и притисокот од Русија кон континентот можеби ќе го забрза процесот на проширување. А на сето тоа сега како катализатор доаѓа и новиот американски претседател Трамп, нивниот однос кон Европската Унија, што можеби би ја мотивирало Унијата повеќе да ја комплетира оваа балканска приказна. Можеби прво од последново ние со Некако е се поврзано, за тоа вака го поставам, апсолутно, во право сте. И тие работи не само што се поврзани, туку се движат толку брзо, што за мали држави, мали дипломати е многу тешко да се следи што се се случува во било кој агол од светот. Ние имаме, прво околу САД, ние имаме стратешки договор, имаме стратешки дијалог, отворен, и САД се нашиот стратешки партнер. И тука нема никаква дилема, мислам дека во тој правец треба да се продолжи, затоа што ние и понатаму имаме и силна поддршка од Соединетите Американски Држави и имаме соработка по многу линии кои што се многу важни за нас и од безбедносен и од економски аспект. Но тоа да го тргнеме настрана, прашањето беше околу Украина и како Украина се третира во однос на останатите земји кои што се кандидати за членство. Јас припаѓам, да кажеме, на она група на експерти или, еве, и луѓе кои што гледаат позитивно на односот на Европската Унија кон Украина. Украина навистина е под агресија на Русија, навистина живее веќе од 2022 година во исклучително, исклучително тешки, комплексни услови кои што мора да се признае, можеби и не сите очекуваа дека ќе може да ги издржи, ги издржи и заради поддршката од САД, и заради поддршката од Европската Унија, особено од Европската Унија, бидејќи Европската Унија е директно засегната на нејзините граници или на територијата на континентот, ако сакате. За прв пат по Втората светска војна има војна, имало и други војни, меѓутоа војна од таков размер, од таков обем, кој што директно влијае на безбедноста на Европската Унија и, ако сакате, на иднината и перспективата на Европската Унија, бидејќи од тоа дали и како ќе заврши и каков епилог ќе има во Украина, ќе зависи и каков понатаму ќе биде развојот на Европската Унија, во кој правец ќе се движи. Европска Унија, Украина, тоа многу често пати и претседателката Ван дер Лејен и сите оние кои што се компетентни да говорат на таа тема, го има кажано, да, политичките одлуки ќе се носат врз основа на геополитичките интереси на Европската Унија, и така и се случува, бидејќи Украина доби кандидатски статус многу брзо, многу брзо ги отвори преговорите, многу брзо сега веројатно ќе го отвори и кластерот фундаменти. Слично ќе се движи можеби уште побрзо и Молдавија. Но во многу наврати исто така Ван дер Лејен, односно претседателката Ван дер Лејен, јасно и гласно кажа дека оние стандарди, пак говорам за европското законодавство и техничките стандарди, и Украина, исто како и сите други држави кои се во процесот на пристапни преговори, ќе мора да ги исполни. Тука ќе потсетам на еден документ кој што го објави Европската комисија релативно скоро, а се однесува, документот е комуникација на Европската комисија до Советот, Европскиот парламент и другите тела на Европската Унија за реформите за предпроширување, односно реформите кои што Европската Унија треба да ги направи внатре, за да може да апсорбира нови земји членки. И многумина кога ќе ги видат податоците, бидејќи мене ми е работа да ги анализирам и тие документи, кога ќе ги видите податоците внатре, ќе видите дека Западниот Балкан е само неколку проценти во вкупниот обем на активности, реформи кои Европската Унија треба да ги направи, за да може да ја прими Украина, бидејќи Украина е огромна држава, Украина има огромен земјоделски сектор, кој што е непосредна опасност во однос на конкурентноста за европскиот пазар, поготово за источноевропските држави. И од тие причини, значи, одиме паралелно, одиме во размислувањето, треба да се оди паралелно. Едно е политичките одлуки кои што Европската Унија ги прави за забрзана интеграција на Унијата внатре, но процесот на прилагодувањето на европското законодавство, односно транспозицијата на европското законодавство и практикувањето на правото, на европското право, стандарди и политики, особено земјоделската политика во Украина, ќе мора да биде потполно на ниво, односно да биде усогласено со заедничката земјоделска политика. Од тој аспект, тука некоја разлика во процесот на пристапните преговори, што ние треба да транспонираме како мала држава, што Украина треба да транспонира, е потполно исто. Политичките одлуки се друга димензија. Да. Добро, бидејќи немаме уште многу, уште неколку минути, еве, до крајот, да се вратиме тогаш на првото прашање. Јас се извинувам, ама почнавме со тоа. Не, намерно оставив, бидејќи најубаво е разговорот да тече природно, да се надоврзуваме, и еве, се враќаме на тоа. Значи, првите пари од првата транша од планот за раст на Европската Унија, 750 милиони е вкупната рамка, ние добивме 52. Што значи тоа? И сакам да ја прашам во однос на, исто така, на една дилема која беше поставувана во минатото, дали исплатата на овие пари е поврзано со реформите или не е поврзано? Па, дали, прво, значи, дали исплатата ќе се стопира доколку некоја реформа не биде направена или не? Бидејќи имаше дилеми околу тоа. Па, мислам дека поприлично јасен беше министерот за европски прашања вчера на пресконференцијата, господинот Муртезани, кога ја објави веста дека се пристигнати или уплатени првите 7%, тоа се предфинансирање од вкупниот износ на средства од, вие рековте точно, 750 милиони евра за периодот 2024-2027 година. И таа прва транша е предфинансирање. Со други зборови, јас би рекол, тоа е стимулирање или тоа е, добивате средства како стимул да ги забрзате и да продолжите со реформите понатаму. И да покрие одредени трошоци кои што веќе сте ги направиле и од вашиот национален буџет, за да можете да ги реализирате првите обврски кои што беа врзани со декември 2024, односно потоа имаше одредено продолжување до 28 февруари 2025 година. Со други зборови, нема тука никакво условување, тие пари се веќе делот кој што требаше да легне на нашата трезорска сметка, веќе е на трезорската сметка. Тука можеби само за да биде појасно, самиот пакет од 750 милиони евра, кој што е за 2024, 5, 6 и 7 година, е во три дела, во три сегмента. Еден дел, грубо да кажеме по една третина, една третина е заем кој што влегува во нашиот буџет. И тој влегува во нашиот буџет како трезорска државна буџетска поддршка. Една третина од Европската комисија оди директно во VBF или финансиската рамка за Западен Балкан за инвестициските проекти и една третина оди преку нашата сметка како заем, бидејќи ние сме заемобарател, повторно во VBIF, односно во финансиската рамка за Западен Балкан, каде што се формира пакет на средства кои што ќе бидат за формирање на нашите инфраструктурни проекти. Или, каква е поврзаноста, каузалноста? Ние имаме 38, пет приоритети, 38, имаме 37, 38 реформи и 136 чекори за да се исполнат тие реформи. Секој од овие 136 чекори е поврзан со така наречено price tag или има цена. Доколку ја реализирате реформата, чекорот 1, 2, 3 до 136 во тој период, тие средства кои што се врзани за тие чекори стануваат слободни, односно се ослободуваат за нас. Повторно, една третина во буџетот, две третини одат во VBF за инфраструктурните проекти. Значи, првиот чекор е реализација на договорените реформи во тој временски период, во динамиката која што е договорена, а која што се следи на шестмесечна основа. Вториот сегмент, кој што е исклучително битен, ги реализирате реформите, ги повлекувате средствата, се таложат средствата, се кумулираат средствата во ВИБИВ за инфраструктурните проекти, тоа е клучниот момент на кој што и владата и институциите кај нас мора да обрати најмногу внимание, бидејќи мора да имате зрели проекти, за да можете тие средства да ги реализирате. Од една страна реализација на реформи, од друга страна ослободување на средства кои што ќе одат во Западниот Балкан за инвестициски проект, Фондот за Западен Балкан за инвестициски проекти. Ако имаме зрели, добри проекти кои можат да се поднесат и да се потпише нивното финансирање до крајот на 2027 година, тогаш ќе можеме да ги искористиме сите средства. Да. Добро, господине Тилев, ви благодарам за ова гостување. Имавме интересни објаснувања. Ќе видиме како ќе тече процесот, па од време на време ќе направиме повторно еден пресек. Ќе видиме до каде сме. Благодарам, беше задоволство.